Mihajlo Pupin je roden v 1854. godina v Republika Srbija, a del od njegovite predci imat poteklo od Makedonija. Osnovno učilište završil v rodniot kraj, a potoa prodolžil da uči vo Praga. Razočarano od obrazovanijeto vo Praga, Pupin odlučil da go napušti ovoj grad i vo 1874. godina so brod od Hamburg zaminuva za Amerika. Mihajlo Pupin na početokot na 20. vek vo sad stanal jedan od 400-tinite najpoznati luge. Тој стекнал светска слава со своите иновации, што овозможиле пренесување на човечкиот глас и на телеграфските пораки на неограничена далечина, што било и останало од епохално значење. Заради неговата љубов кон Македонија, почнал кампања во сад за запознавање на тамошните политичари со македонското прашање. Пупин лично пратил писмо до американскиот председател Вудроу Вилсон, во кое ги објаснил границите и етничките карактеристики на Далмација, Словенија, Истра, Банат, Меѓумурје, Барања и на Македонија. Во 1922-та, со несебично залагање на Михајло Пупин, а преку американската мисија во Србија, на што туку основаната битолска богословија, Свети Јован Богослов, и била испратена помош од 70 кревети и 500 јадра платно американ. Големата љубов на Михајло Пупин кон Македонија и кон Охрид се огледа и во големите донации во црковни звона за повеќе цркви во Македонија, како и во основањето на повеќе фондови за помош на сиромашното население.